Safe City од утре стартува со казни, бидејќи заврши периодот на тестирање и предупредување на возачите. Системот е дизајниран за евидентирање на сообраќајни прекршоци, како поголема брзина, минување на црвено светло, управување со нерегистрирано возило, неправилно паркирање и слично. Safe City системот нема да му прости на никого, а казните ќе стигнуваат електронски и по поштенски пат. Оно што особено треба да се нагласи е дека возачите се соочени со серија од казни кои од едниот крај па до другиот крај на Скопје и обратно можат да бидат и десетина. Во тест периодот неколку возачи добија и повеќе од 10 предупредувања, што преведено во казни и тоа се многу пари. Еве ги казните кои се предвидени со овој систем. Најмалата глоба од 15 евра е за брзина поголема до 10 км на час. Најголемата за учество во сообраќај со нерегистрирано возило кој изнесува 500 евра. Исто така висока и казната за поминување на црвено кој изнесува 250 евра и забрана за управување со возило од 3 до 12 месеци. Ова значи дека потенцијална невнимателност и серија од прекршоци одење и враќање до Скопје граѓаните може да ги чини и до 1000 евра, што е еднакво на мало богатство. МВР апелира до граѓаните да се почитуваат сообраќајните правила и прописи и сите заедно да придонесеме за подобри, посигурни и побезбедни патишта низ државата. Министерството за внатрешни работи ги известува граѓаните дека од утре започнува со функционирање системот Безбеден град. Системот ќе стартува на територија на градовите Скопје, Куманово и Тетово, како и долж коридорите 8 и 10, со што ќе започне со санкционирање на граѓаните кои направиле прекршок детектиран од камерите. Во првата фаза, системот ќе детектира 4 типични сообраќајни прекршоци: непрописно паркирање, управување на возило со брзина поголема од дозволената, управување на возило со изминат рок на важност на сообраќајна дозвола, како и минување на затворен сигнал, односно црвено светло. Системот Безбеден град е исклучително важна инвестиција во безбедноста на сите граѓани и целата држава. Ќе спасува човечки животи, ќе го регулира сообраќајот, а ќе ги санкционира сите оние кои не сакаат да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи на сопствена штета и на штета на другите учесници во сообраќајот. Камерите се поставени на критичните сообраќајни точки, каде што често се случуваат сообраќајни прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да се почитуваат сообраќајните правила и прописи и сите заеднички да придонесеме за подобри, посигурни, но се разбира и побезбедни патишта низ државата.